Највише што ми се свигаше мене, песмата на турски мелос, она што ја пееше Ескидара Гидеркес. И ме изненади тука, и после која заврши сето тоа промоција, отидов на ние еден, само не изи и честитав, ала дека ти е баш си Баклава. И тоа кој го измислува Баклава, нека ти е честно до крај. Момент на вистина. Волшебната форма на баклавата уште еднаш ги поврза различните времења и традиции. Настана јени баклава, блага по вкус и благородна по душа. Сепак, ова не е само приказна за соживот, туку такви се луѓето, благи по душа. Седнеш негде, покрај кафе, што иде? Баклава, така. Ова што се случува со баклава во моментов е еден редок пример на еден прекрасен урбан бенд. Се договара со Изабела да, ете, да настапат во њујеч во една боемска атмосфера, каде што покрај својот акустичен израз, значи, да се предаде еден дел од таа наша нова традиција, би ја рекол, бидејќи она што всушност е наследство, е всушност лично за секого и за секоја генерација што доаѓа или била или така натаму. Едноставно влего во New Age и слушнав звукот, ги гледам луѓето седнати, си се занеле во музиката, си свират. Импозантната фотографија на плакатот за концертот го прикажува Сашо Мацановски. Мада мислам дека моја врвна цел во живот не е да бидам спонзор на македонски бендови, тука да бидам член на жири на Мис на Македонија, или Мис на Бањи Језера. Баклава ми е чорапа некако. Баклава чорапа е закон меѓу чорапите, знаеш? Баклава чорапа меѓу останатите прозаични чорапи, ти е кој липицанер меѓу конјите, знаеш, кој Благица Павловска меѓу анорексички. Баклава чорапа е знак на отпор кон светскиот дизајн. Знаеш, баклава чорапа носат луѓе кои се самосвесни, кои се дрски, кои се против поредокот, кои се стамени и имаат една доза на аристократска смиреност во себе. Баклава чорапа, од прилика, какви луѓе носат баклава чорапа, ќе ти кажам со една, како си тоа, а не анекдота. Се возам ја во авион, некоја меѓународна линија, и излегува еден тип со баклава чорап. Нормално си ги собеде кол кондурите, можеш да предпоставиш од какво културно милје доаѓаше. И со соблечени кондури, значи по баклава чорапа се упати на кај ВЦ-то, ама тачно се знаеше дека типот иде во ВЦ да направи белја, тоест да запали цигара, пошто тоа му пишуеше на чело. И отиде он во ВЦ и нормално после 2 минути алармот запишти во авионот, овој го извадија надвор, 240 му и додаја, плюс копилот не знам кој, и сега насред авиони они го караат, пошто
Баш увец ето не ви пишува, знаеме дека си дојден за пушење, немој да го правиш тоа овде, ептен има аларми и ептенките откриеме одбој. Ама не, други као улјудни шо беа у авионот, сите тргаат глава, не ќе одеме да гледаат карање, знаеш, она, куртоазија, западњачка, секој си ја гледа својата работа. А мене па ми беше интересно да го гледам, пошто ој беше јадник, седна, застанали го караат пола екипаж на авион, и он гледа дека само ја го гледам и дека само кај мене може да најде сомилост. И ми се врти и вика, тебе за два дима волку муабет. Значи, спојот на машкото и женското во еден обратен правец, каде што со тие оревчиња и шербетот си го прави своето. Во терминологијата тие се наречени квачка со... Народната терминологија тие се наречени квачка со пилиња. И самата терминологија и самата... Во народот оваа везбена орнаментика се поставува само за плодност на жената да биде плодна и во првите години од бракот да изроди повеќе деца. Често пати терминологијата самиот ромб е поврзан и со соларниот символ, со символот на сонцето, каде што се поврзува во однос на тоа пак жената да биде плодна, да биде работлива, да биде значи врзана за семејството, што значи голема е символиката во врвањето на рок. Еден од најстарите докази за тоа е гравурата на еленски рок од Лорте во Франција, од доцниот палеолит, каде над представата на елен се врежени два ромба кои се толкуваат како символи на плодност. Жената секогаш везе за друг. Недостижното задоволство на создавањето со собствени раце без ничија помош е на прво место. Резултатот може да биде наменет за другите, но чинот на создавањето е личен, вели доктор Светлана Слапша. Кога работи рачна работа, жената има целосна слобода на мислите. Пенелопа преку ден везела, а ноќе развезувала. Била целосна господарка на својата вештина, но и на својата волја. Во обштествата, каде што не можело јавно да се прикажува плодноста или половата зрелост, рачната работа била скриен доказ дека жената е способна да го храни и облекува своето семејство. Рачната работа што многу бара е како дискретно ветување за долговечност, одложување на неизбежното. Девојчињата кои што биле од 6 до 9 години носеле кошули на кои што имало изрезени петлиња. И така и се викале, така и носијата била. Тоа значи дека таа уште не е подевојчина, уште не е мома. Со одминување на годините, не со текот на растењето, везот се зголемува и девојчето станува веќе мома, а до нејзината свадба таа морала да се навези нејзината невестинска кошула и марама. И на марамите се сретнуваат тие фигури, се сретнува таа баклава. Ева, јас да додадам тука, например, сум сретнувал ромбичен поим, да речеме се направиме синоним. Баклавичен поим во книгите на Фройд. И таму тој поим сум го сретнувал како чист женски символ. Што исто мислам дека одговара за една вака група. Особено пошто музика и пење тоа мора да биде нешто прекрасно. А женски символ исто нешто прекрасно, субјективно, гледајќи како човек, јасно. Ова е еден вест, кој што некоја си везенка го нарекла дамата или големата мајка. И точно и во тој вест, и тука се јавува таа баклава. Скоро насекаде. Безнадежно сум заљубен во баклавата. Во дамата баклава. Секој ден си купувам еден нов шпил и прво нешто што правам е ја барам дамата баклава.
единствената дама, која што до сега не ме изневерила. Не обожава масло, може да се стави пола масло, пола зете, или може само со зете. А овде ние ставаме оригинал масло, значи турски терија. Ова е биографска приказна, делумно за една музичка група, делумно за нашето секојдневие, делумно е разгледница за духот на денешните луѓе, од историјата за војднината. Ферман за поврзувањето, да остане како аманет. Баклавата се јаде, баклавата се ткае, баклавата се гради, баклавата се слуша. Кај се случува? Тоа бабче.